Нулата година од секогаш прави преубава еуфорија. Јас секогаш го сакам во предпразничен период. И згора на тоа со супер соговорници мислам дека е полн погодок. И денес се наоѓаме во пет френдли местото Амбрела, каде што вака убаво накитено, во топла атмосфера, ќе направиме многу убав предновогодишен муабет. Мој соговорник за денес во 5 за 5 е уредникот и новинар Ивона Талевска. Здраво! Здраво и пред време да ве ги честитам празниците, да имате многу здравје, а другото се ќе се дојде во 2020 година. Благодарам. Еве, ти си прва што ни честита нова година. Ќе ви честитаат и други. Да. Се наоѓаме тука, главна, примарна во моментов е Нала. Нала, да, госпожица Нала. Госпожица, колку години ја чуваш Нала, никако да се качи да ја видат нашите гледачи? Во моментот мислам дека има улога на усисивач по подот да види што има. Нала ја чувам 5 години, таа е англиски кокер шпаниел и ја добив од мојот најдобар другар како подарок за роденден, дури не знаев дека ќе ја имам, бидејќи цел живот чувам домашни миленичиња, што усвоени од улица, што како подароци што сум ги добивала и еден период не чував од објективни причини, меѓутоа тој мој другар знаеше дека јас сум голем љубител на животните и реши да ме изненади за мој роден ден, да ми донесе едно токатско топченце со една блакава црвена машна, со едни големи очиња, кои што не можев да ја одолем, се заљубив на прв поглед и тоа така беше привлечноста од прв момент од како се запознахме со Нала, ја веќе 5 години, жива и здрава нека е, ме усреќува секој божи ден. Да, Нала инако е кохер, така? Да, англиски кокер шпаниел. Сум читала дека се преинтелигентни и сум имала можност да се дружам со кокерчиња. Навистина се преинтелигентни живот. Преинтелигентна е, тоа е точно, меѓутоа е и доста и наитлива, без некоја посебна причина, таков е карактерот. Во седумте скалила на хиерархија кај кучињата, предпоставувам, бидејќи она е ловец-птичар, во хиерархијата она е помеѓу четвртиот и петиот ред и таа инатливост, за разлика од лидерите во првиот ред, повеќе доаѓа до израз кај подолните редови во хиерархијата и кај незе е особено изразен и понекогаш ме подсеќа на некои многу близки роднини фамилија, посебно некои што се во тинејџерски денови, кои што се инатат, иако за такво нешто нема потреба, меѓутоа да. Многу е интелигентна, многу е паметна. Мајка ми понекогаш вика, кај да ќе прозбори, а и голема е треба да прозбори. Баш така, значи, буквално разбираат како луѓе. Многу разбира, како човек разбира, све разбира, посебно зборовите, ќе одиме ли чао? И сакаш ли колација, да. Јас би за тоа, да разбира. Да. Кажи ми, Нала, името, ти го даде? Не, со тоа име ја добив. Требаше да го промениме во А, бидејќи е прво легло на мајка и на татко и меѓутоа така се правилата, нели? Меѓутоа мене навистина ми се допаѓаше името Нала од цртаниот филм Lion King, девојката на Симба и мислев дека ќе биде навистина греота на некој начин да го сменам името, бидејќи и личи и на карактерот и на изгледот, не и личи името Нала. Патувате заедно? Да, од мала. Налче, дојде вам. Ајде, дојде вамо. Дали одите на некои поекзотични места? Знаете, има... Правевме ние прилози во Шпанија, во Валенсија, има 5 плажи. Плажи за миленици. Има плажи за миленици. Во Охрид... Еве, Нала. Многу е маза. Имаше еден цртан филм Маза и Луња, кога бевме помлади. Буквално е маза во карактерот, е маза доаѓа и се гали прво. Ако се уплаши, во тие моменти знае да зараже и многу ретко лае. Треба да е скрос извадена од памет или да се осеќа животно загрозувачки за да почне да лае. Нема во Охрид, например, ретко да се вратиме на темата, ретко се ноѓаат плажи и хотели, пет френдли, кои што се и кои што ќе ве примат, за разлика од Грција, каде што скоро секаде можете да отидете. Во Шпанија да не зборувам, во Монако, во Монте Карло, во секој ресторан има посебен прибор танирчиња со храна за милениците, со посебни столчиња на масите. Като и во Виена, дори има хотели за милениците. И хотели кај нас, за жал, ние не сме ни парк френдли, ни пет френдли. Како држава, тоа се работи кои што се надевам дека во иднина ќе се сменат, бидејќи на многу луѓе ќе им значи. Имаме ние на вистина
полно животни, не само оние кои што се подаруваат, кои што се купуваат од легла, меѓутоа ние имаме и многу бездомни миленичиња кои што се по улиците. Холандија спроведе еден успешен рецепт за кој што ќе зборуваме понатаму. Да ги исчисти улиците од бездомните животни и ги мотивира домување. Да се спасат од утаназија. Го имавме тој прилог во 5 за 5. Тоа е одличен концепт, е холандскиот концепт за вдомување на животните, за нивно згрижување, за нивна добробит. И би било добро тој концепт да го примениме и тука. И се надевам дека во скоро време тоа ќе се случи, бидејќи навистина она што го гледаме по медиумите, што се случува со бездомните животни, не само што страдаат од студ и од глад, него и луѓето како се изживуваат со нив, не знаејќи како да постапуваат со нив, тоа е само од незнаење и од страф, од ништо друго. Ја става Македонија на рангот на земји за кои што навистина треба да бидеме загрижени, значи оние во сивата и црната зона како се однесуваат кон животните. Тоа мораме да го смениме и затоа ќе мора во иднина да спроведуваме повеќе едукативни кампањи. Во 5 за 5 правиме и анкети со кои што се подигнува нели општествената свест за тоа како треба да се однесуваме со милениците. Еве во Истанбул има нели правење кукички посебно во овој зимски период каде што се згрижени кога врне, кога е ладно, да имаат нели каде да се засолнат на топличко. Да, Турција скоро секаде, не е само во Истанбул и во Анкара го има тоа и во сите поголеми градови го има тоа. Во Македонија, за жал, на влезовите на трговските центри, шопинг моловите или големите маркети, ќе видите надпис «Не ги хранете бездомните миленичиња пред овие врати», што е навистина жалосно. Не им стојат тамо, веројатно. Не им стојат тамо, меѓутоа тие се чувари. Не може, што ќе направи тоа кутре тамо што седи и чека храна? Јас разбирам дека луѓето се плашат, меѓутоа треба да се едуцираат. Најважно е кога ќе прочитаат како треба да се постапува со кучињата, ќе знаат што треба да прават и ќе се изгуби тој страф. Многу ја сакам и во секоја пригода ја сликам, она се прави важна. И така си важна. Важна е, се гледа моментов се главна. Многу по лицето, по изразот на лицето, фацката е така дека е многу важна. Е, тоа е тој поглед. Игнор, а и плюс интересно е дека е нова средина сега. Дека светка се е новогодишна, супер. Инако е многу мирна и многу е мила, многу сака дечиња. Веднаш е со внуците, само што ја добив на лабораторчитка ми доби син. И веднаш, значи веднаш, само што изгледа неописливо. Дете со миленик. Нала топче, бебето топче. Значи застана, го издушка, го баци, си легна покрај неговите ножиња и не пушташе никој да придем. Само што излезе братовчетка ми од болницата. Невидена љубов има со децата, многу ги сака и драго ми е дека тоа е така. Меѓутоа, и сами знаете дека многу е битно да се социализираат животинките од прв ден, да се пуштаат со други кучиња, со луѓе, да се дружат, да не бидат изолирани само дома и само со собственикот, туку да се меша тоа за да се оствари таа социализација и да не бидат агресивни. Тоа е единствениот начин. Е, сега спомена дека вие често планинарите. Скоро секој ден. Каде, на водно? На водно обавезно сме. Кога имаме можност за викенди, одиме и по други планински предели. Меѓутоа, најчесто сме тука на водно, бидејќи женските кутриња, сега и ова е мој совет, женските кутриња по циклус знаат да влезат во синдром на лажна бременост, кога млечните жлезди им работат и кога тие мислат дека некоја играчка е бебе. Состојбата не се санира на време, тоа ќе ви објаснам што значи, а потоа ќе бидат потребни хормонски инекции за кутрето да може да се врати во нормална секојдневна состојба на организмот. За да се избегне тоа, веднаш по циклусот, во првите недела дена треба да се проверува дали работат млечните жлезди. Ако се увиди дека работат млечните жлезди, ги советувам сите што имаат женски кутриња да ја намалат протеинската исхрана, да сведат на ориз, на наједноставни состојки, да нема многу протеини, да ги тргнат тие играчките по кои што плачат кутрињата и многу физичка активност, за да кутрето не мисли, да нема слободно време, да мисли што тоа му се случува. На тој начин се троши организмот и се прави природна регулација на хемиските состојки во организмот. Ние ни се случи после првиот циклус да влезе во синдром на лажна бременост и бидејќи водно ни е близко, јас решив дека физичката активност треба да биде целосно трошење, она од мала оди на водно и така го изрегулиравме и ацидиборици, мора да се ставаат и облоги, ацидиборици. Да.
под кутрето да одмара и да имаат седи борец, 15 на минути колко ќе може да издржи, бидејќи нели тие се пргави. Да. Нобел Илјач се наши пријатели и во овој во оваа прилика, како благодарност за вашето гостување, ти подаруваат крилово масло, ова е од краба, со пребогато со антиоксиданти и со омега 3, за да можете нели ете така заедно да нели ова е за вас. Да. Да. Да може безгрижно да планинарите заедно со Нала, а Ansible пастилите за да немате проблеми кога е грлото во прашање, да, и да може... Период во кој што ова ќе ни заврши многу голема работа, благодарам. Благодарам и на вас и се надувам убаво се чувствувате тука, топличко е и Нала, ете, се покажа на јавноста колко е важна. Колко е мирна. Премирна. Мирна е, не прави проблеми, не се буни, не лае, не... Мирна е, одлична е. Бидејќи ти на почетокот не посака нова година, еве јас ке ви посакам нова година, ми кажа во да. Срекна нова година и гледаме во некоја наредна прилика да разработиме некои нови теми околу животни теми. Ви благодарам на поканата, ви посакувам многу успех со емисијата. Јас веќе се изјаснив дека имате мојата целосна поддршка и во иднина предлагам да развиеме некои нови концепции со кои што ќе им помогнеме на сите во општеството да живеат во добри односи со животните, посебно со кутрињата и со останатите. Јас сум Ивона Талевска, а вие гледате емисијата за миленици 5 за 5.